За една година откако е Миле Петков на функција градоначалник на Виница, наместо да се работи во интерес на граѓаните, се реализираат само партиски вработувања и унапредувања, рекоа на пресконференција од локалниот огранок на СДСМ. Другото е се ветер и магла. Изминатата година, локалната власт, освен што правеше измена на годишните планови за вработување, ребаланс на буџетот за финансирање на истите и поставување на бекатон плочки на неколку тротоари во општина Виница, нема започнато, а не пак реализирано некои од ветените капитални проекти од нивната програма за оваа година. Поради ова од СДСМ Виница, работата на Петков во изминатата година ја оценуваат со една голема нула. За предвидените проекти и нивната реализација во околните места во општината може заедно со вас, граѓаните, да дадеме оцена една голема нула за реализацијата. Дури и претходно започнатите проекти, како што се градскиот пазар, киносалата, енергетски ефикасна фасада на општината и други, успеа да ги закочат или одложат со реализацијата, иако за нив имаше одобрено проекти и средства за реализација.